Делчево го тресе Лото Треск, само три дена по откривањето на добитникот на 3 милиони денари. За речиси 100% пораснала продажбата на лото ливчиња во киоскот каде беше купено добитното ливче вредно 3 милиони денари. Токму ова е уплатното место каде неодамна беше купено лото, при што добитникот Делчево доби 3 милиони денари. Ќе поразговараме малку со продавачот во овдешната трафика, кој што ќе ни каже колку луѓето од Делчево всушност играат игри на среќа. Кажете ни, дали делчевчани се редовни играчи на среќа? Па, делчевчани се редовни играчи на среќа и тоа што живееме во сиромашна држава, мора игрите на среќа да се присутни. Така, има и така. Среќа во другите добивки освен еве лото што имаше? Па, има веќе сега падна Џокер 3 милиона денари, а има претходно бинго добиено, една линија, две линии и шестки стално паѓа, шестки, петки, Значи, сепак четворки, да. Грепки имаме разни, од сите грепки зима. Повеќето делчевчани само слушнале за името на добитникот, а за да се добие слична сума на пари, сите се сложија дека е потребна вистинска среќа. Да, чув дека на Џокер доби. Не знам, некоја девојка од Маџир Маало, така, чув. Дали според вас се работи за среќа во такви ситуации или Па да. Кој е упорен, ако игра ќе добие? Па кој игра ќе добие, кој не игра што ќе добие? И вие лично дали играте? Играм. Да. И како стоите со среќата? Па, слабо, некогаш се доби нешто, спортска нешто, лото, четворче. Тоа е. И јас слабо играм игра на среќа, чув за тој случај, а лицето уште не е јавено да се знае кој и што е. Како од Делчево? Од Делчево е тоа, а кој е детето и кој е човекот, не го знам тоа. Дали сметате дека тука се работи за среќа или пак оној кој игра ќе добие? Право ти кажа, тоа се оно за среќа. Имало момчето среќа или човекот има среќа и добил. Слушнавме, но не знаеме кој е. Вие лично дали играте игри на среќа? Слабо. По коцката, јас слабо. Ниту лото, ни такви игри? Не, не. Значи, мислите ли дека е ова чиста среќа или кој игра ќе добие? Па, кој игра ќе добие. Наскоро следуваат новите игри Лото 5 и Бинго Бум, што ја отвора можноста не само за пасионираните, туку и за сите останати да си ја пробаат среќата. Инаку најсреќниот делчевчанец сепак е оној кој пред три години изгреба грепка во Италија и освои премија од соништата, вредна 1 милион евра.